Faleminderit, zotri i nderuar Orhan Ramadani. Не се почитувани медиуми. Јас прво ќе одам со неколку констатации. Вие бевте тогаш директор заедно со, нели, има двајца директори кои што во голем дел од одлуките имаат и врзан потпис со господјата Парнаџиева на чело на Фондот за здравствено осигурување на Македонија. И тоа што би сакал да ви го поставам како прашање се обврските на Фондот за здравствено осигурување поврзани со членот 9 од Законот за здравствено осигурување. Членот 9 од Законот за здравствено осигурување пропишува дека одредена клиника, во случајов клиниката за онкологија, има обврска да побара и од Фондот за здравствено осигурување согласност за набавка на одредени лекарства, без разлика дали истите се или не се на позитивната листа, и согласноста се однесува на сумата и на количината која што треба да се набави. Би ве замолил да ни дадете објаснување дали оваа согласност која што Фондот за здравствено осигурување е обврзан според закон да ја даде на клиниките при набавка на лекарства, е задолжителна за да биде почитувана од клиниката која што бара согласност по однос на сумата за набавка, или е паушална согласност која што клиниката не мора да ја почитува или може да ја надмине истата сума која што вие сте ја ограничиле на одреден износ, а тие набавиле за двојно повеќе или тројно повеќе по однос на одредени лекарства кои што ги применуваат. Тоа би било моето прашање и ќе ве молам ако може да ни дадете објаснување во тој дел за вашето искуство и за примената на законот. Благодарам.